Буџетот е најважниот документ на економската политика, кој што ги утврдува приоритетите и економските политики за следната година. Оттаму очекувам и повикувам на една сеопфатна, аргументирана расправа по сите прашања што се значени за животот на граѓаните и да ги дефинираме на најдобар можен начин со цел да постигнеме најголеми ефекти со расположливите средства. Буџетот за 2014 година е буџет кој што ќе донесе повисок подинамичен економски раст и ќе ја задржи социјалната стабилност. Подинамичен економски раст буџетот ќе донесе преку реализација на значително повисокиот износ на капитални инвестиции во инфраструктурни проекти со кои што ќе се ангажираат домашното градежништво, индустријата и многу други стопански гранки, и македонското стопанство и македонските предпријатија ќе имаат силна подршка во текот на целата година и на тој начин ќе оствариме заеднички повисок економски раст. Задржувањето на социјалната стабилност пак ќе биде постигнато преку предвидениот зголемен износ на средства за пензии и социјална помош за кој што ќе има покачување, почнувајќи од мартовската исплата, како и зголемениот износ на субвенции за земјоделството, кој што е предвиден на историски највисоко ниво од 140 милиони евра. Дозволете да се осврнам сега на основните макроекономски предпоставки врз основа на кој што е направен буџетот за 2014 година. Македонската економија во 2013 година имаше силно заздравување, кое што беше и подобро од очекувањата. Во првите 9 месеци од годината остварен е раст на бруто домашниот производ од 3,2%, што е трет најдобар резултат во Европа. Само Турција и Летонија имаат повисок економски раст во овие 9 месеци од Република Македонија, што покажува дека економските политики, како и буџетот за 2013 година, беа добро скроени и ги постигна најдобрите можни резултати во вакви околности. Иако европската економија во добар дел од овие 9 месеци беше во рецесија, а таа е најзначајниот трговски партнер на Република Македонија, сепак врз основа на зголемениот износ на капитални инвестиции од буџетот, на времената и редовна исплата на сите обврски која што се случи во првите месеци од годината, како и при крајот на минатата година, кога целосно државата се раздолжи кон стопанството, редовната исплата на субвенциите, како и реализацијата на сите други реформски политики за кои што се обезбедени средства во буџетот за 2013 година, помогна македонската економија да оствари добри резултати, да имаме успешна економска година. Главните столбови на економскиот раст во првите 9 месеци од годината беа секако капиталните инвестиции од буџетот, односно реализацијата на голем број на инфраструктурни проекти и второ, високиот износ на странски инвестиции и извозот на компаниите кои што работат во слободните економски зони, кои што веќе придонесуваат со над 20% во извозот на стоки од Република Македонија. Како што може да предпоставите, и двете овие компоненти, генераторите на економскиот раст, тоа се капиталните инвестиции и странските директни инвестиции и извозот, не се случајно остварени, тие се резултат на политиките на владата на Република Македонија, кои што се преточени во буџетот за 2013, но и за предходните години, и кои што овозможија од секоја година да се зголемува износот на реализација на капиталните инвестиции, каде што се градат регионални и локални патишта, каде што почне изградбата на автопатот од Демиркапија до Смоквица, каде што се реконструираа и се опремуваа болници, се градеа и се реконструираа училишта, се реализираа спортски објекти, се градеа канализации и водоводи, се градеа објекти за културата и се она што може да ја раздвижи економијата. Сето тоа значише работа за македонските компании, ангажирање на македонски работници, кој што во форма на директни изведувачи или подизведувачи вклучува и голем број на помали и средни фирми, и сето тоа значише обезбедување на работа за приватниот сектор во Република Македонија. Токму од тие причини градежништвото во првите 9 месеци оствари раст од 32%, раст што е највисок во Европа, би рекол и нема друга земја во Европа каде што градежништвото во вакви услови на криза на економијата во Европа остварува раст. Тоа е значи резултат директно на овие политики на владата на Република Македонија, кој што ги подржа владачкото мнозинство во ова исто собрание и ги преточи во конкретни алокации во буџетот за 2013 година. И вториот генератор на економскиот раст, тоа се странските директни инвестиции и извозот што се реализира преку компании како што се Johnson Matthey, Johnson Controls, Technohose, Chemet Electronics,
Кромберт и Шувер, Дрексел Мајер и многу други, придонесуваат веќе со 20% во македонскиот извоз. Тоа е извонреден резултат кој што покажува дека она за кое што 20 години зборувавме во Република Македонија веќе се случува, а тоа е се поголем број на глобални компании да се решат да вложат во нашата земја врз база на подобрени услови за водење на бизнис кои што се потврдени преку 25-тото место што го имаме во рамките на Doing Business извештајот на Светска банка, но и многу други извештаи како и потврдата од Standard & Poor's и Fitch за кредитниот рейтинг на Република Македонија. Сето тоа покажува дека со добро водење на политиките, но и со реформи во сите области, вклучително значи и регулаторната реформа, подобрувањето на работата на катастарот, подобрувањето на работата на централниот регистер, УЈП, Царина и сите други институции, може да се оствари привлекување на инвестиции, да се раздвижи македонската економија и да се намали оној технолошки јаз кој што постои меѓу Македонија и европските земји, бидејќи овие компании во слободните зони произведуваат производи со висока технолошка вредност, производи кои што веќе доминираат во македонскиот извоз, како што се катализатори и друга опрема и други автоделови за автомобилската индустрија. Тие два генератори на економскиот раст ќе ги има и во буџетот за 2014 година, како и во буџетите за следните години, и оттаму можеме да бидеме уверени дека како политики и како поддршка за развојот на македонската економија ќе и понатака ќе играат истата улога. Она што е значено е во текот на следниот период да продолжат и другите политики што се битни за зголемување на економскиот раст, а тие се повисока кредитна поддршка за македонското стопанство и за македонските фирми и на време на исплата на сите обврски. Токму тие компоненти на буџетот за 2014 година даваат уверување дека и за следната година може да сметаме на добри економски резултати. Имено, капиталните инвестиции во буџетот за следната година се позиционирани на повисоко ниво во однос на 2013 година, а отварањето на нови производствени погони, како и поголемата кредитна поддршка на македонските фирми преку обезбедената нова кредитна линија од 100 милиони евра со субвенционирана камата од 5,5% преку Европската инвестициска банка, секако ќе влијаат за зголемени подобрени перформанси на македонските предпријатија. Инфлацијата и во текот на 2013 и во текот на 2014 година ќе остане во рамките на контролираните вредности на ниско ниво од околу 3%, а очекуваме и банкарскиот сектор и понатаму да ја задржи стабилноста со тоа што, како што реков, веќе се создадени услови преку помалиот ризик во економијата на Македонија, но и во европската економија да се зголеми активноста и кредитната поддршка на банките кон македонските фирми. Сите овие случувања во македонската економија во 2013 година, кои што се позитивни, се одразија и на идентичен начин врз пазарот на работна сила. За прв пат во откако се мери стапката на невработеност во нашата земја, а тоа е од 1996 година, невработеноста прво падна под 30%. Значи, она психолошка бариера, психолошко ниво од 30% невработеност е срушена. И последните податоци што се расположливи од страна на Државниот завод за статистика се дека Македонија има стапка на невработеност од 28,8%. Ако се подсетиме дека пред 6-7 години таа стапка на невработеност беше 38%, јасно е дека 10% поени намалување, односно за една третина е намалена стапката на невработеност во нашата земја, што е секако сериозно и добро остварување, посебно ако се има предвид дека ова намалување на невработеноста е остварено во услови на криза во европската економија, во услови кога европската економија се наоѓа во рецесија и во услови кога во речиси сите земји во Европа без исклучок дојде до значително зголемување на невработеноста. Дали е тоа конечната цел и конечната, да речам, конечниот резултат? Секако не е, и политиките и проекцијата на буџетот за следната година и следните години, како и реализацијата на бројните инвестиции што се предвидени во делот на приватниот сектор, секако ќе овозможат и понатака да продолжи намалувањето на стапката на невработеност, која што се уште е на високо ниво и покрај тоа што има тренд на подобрување. Врз основа на ваквата појдовна позиција, односно солидната база и добриот момент во кој што се наоѓа македонската економија во 2013 година, има основа да се предвиди дека во следната година ќе имаме и повисок економски раст. Проекциите на Министерството за финансии за следната година се дека економскиот раст ќе достигне најмалку 3,2%,
преку, мерено преку бруто домашниот производ, а инфлацијата ќе остане во зоната на ниски вредности околу 3,3%. Кон тоа треба да се додаде и очекувањето дека ќе започне реализацијата на неколку крупни проекти кои што ќе дадат дополнителен импулс на раздвижувањето на македонската економија, но и фактот дека европската економија конечно излезе од рецесија. Последните резултати во Европа се за третиот квартал позитивна стапка на раст од 0,2%, пред тоа имаше вториот квартал 0,4%, а за следната година за земјите од Европската Унија, за 28-те членки на Европската Унија, предвидена е стапка на раст од 1,4%. Ако во услови кога европската економија имаше нулта стапка на раст или 0,2%, Македонија успеа да оствари над 3% раст, секако дека може да очекуваме следната година со 1,4% на раст на европската економија, дека и македонската економија ќе успее да го оствари растот од над 3,2%, кој што верувам дека може и да биде надминат доколку правилно се реализираат сите политики што се предвидени во буџетот за следната година.